За прв пат оваа година традиционалниот новогодишен концерт кој го организира Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“ се одржува на отворено, односно на сцената пред влезот на Центарот за култура „Бели мугри“. Во поопуштена атмосфера, разиграни и распеани, дечињата со новогодишни песни ја најавија новата година. Оваа година на новогодишниот концерт настапи само училишниот хор. Уште две-три педи, за да може Дедо Мраз да роди, да роди. Новогодишниот концерт ќе се одржува и утре во градскиот парк со почеток во 12 часот, а завршниот концерт ќе биде во четврток во 17 часот на сцената пред Центарот за култура „Бели мугри“. Од Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“ истакнуваа дека ова е еден поинаков начин на организирање новогодишен концерт и ги повикуваат сите граѓани да го проследат и да уживаат во прекрасните новогодишни песни.